Оставка од министерката Ирена Стефоска на Светскиот ден на театарот побараа актерите од Струмички театар. Гневни и револтирани се, бидејќи и по два месеци од актуелизирањето на нивниот проблем нема решение. Велат, наместо денес публиката да биде во салоните, нивниот театар е под клуч. Со назначувањето на несоодветен кадар, односно со Антон Панов да раководи професор по физичко, министерката, водена од своите политички партиски цели, ја жртвува културата. Наместо ослободување на институциите во културата од политичко влијание, министерката спроведува најгруба политичка партиска окупација на истите. Министерката не смееше да избира и да поставува партиски директори на институциите, па бил тоа избор и на самиот премиер. Министерката се стави во одбрана на партизацијата и корупцијата и не ги почитува ниту стратешките принципи на министерството, ниту професионалните, ниту етичките начела, затоа бараме итна и неотповликлива оставка на функцијата. Од иницијативата „Култура или фискултура“, со која бараа департизација во уметноста, објаснуваа дека нивниот проблем не е локален, туку системски, а тоа се докажа откако на раководната позиција на Домот на културата во Тетово исто така е поставен спортски работник. Струмичките актери поднесоа тужба до Управниот суд, а сѐ уште чекаат одговор на претставката која имаат поднесено до Комисијата за спречување на корупција.